Под поимот наука се подразбира систем на знаења кои се општи, поврзани и докажани. Науките се разликуваат една од друга според својот предмет на истражување и според методите кои ги користат во своите истражувања. Збирот на постапките, начините и средствата со кои се откриваат, формулираат и се докажуваат научните вистини се вика научен метод. Научниот метод е определен од предметот на соодветната наука. Научниот метод треба да овозможи доаѓање до објективно вистинити знаења. Научниот метод треба да биде повторлив, да е придружен со методолошка скепса, да биде развоен. Под методолошка скепса се подразбира сомневање во претходните сознанија со поттик кон нови истражувања кои доведуваат до изменување или целосно отфрлање на дотогашните знаења. Научните знаења мора да бидат систематизирани, образложени, проверени, предикативни. Научните знаења, за да бидат предикативни, треба да овозможат предвидување на понатамошниот развој на појавите и настаните на кои тие се однесуваат.